Арсен Арсовски е уметник чии дела и се познати на македонската јавност заради иновативните техники, стилот и мотивите. Се сретнавме во Скопје Сити Галери меѓу неговите дела, да поразговараме како се почна, што е инспирација за него и кои се пораките во неговите дела. Арсен, кај некои луѓе дарбата се јавува уште од раното детство, но кај некои се јавува нешто подоцна. Како е случајот кај вас? Јас растев во уметничко семејство во Белград и имав прилика да секојдневно гледам како се изработуваат слики на платно, предмети, скулптури од керамика и уште од раното детинство се створи една љубов кон уметноста. Но сериозно професијата како да ја сакавте во подоцнежни години, да, односно уметноста стана ваша животна професија, ма нешто подоцна. Да, во моите зрели години почнав да истражувам во областа на уметност и почнав да создавам мои креации. Последните 20 години едноставно уметноста стана моја професија. Лесно ли е она што внатре го чувствувате да го пренесете во дело? Па, се створи некоја, во мојата глава се створи една машта, на база на мојата машта, имагинација, почнав да правам сопствени креации, каде што се прифатени од публиката. Публиката. Да. Да. Каде наоѓате инспирација за вашите дела? Имав прилика да многу патувам во животот. Живеев и престојував во повеќе држави и таму ја црпев инспирацијата за моите креации, особено дружбата со наши и инострани уметници. Подеднакво добар во различни стилови? Еве, во галеријава каде што Да. доминира минимализмот. Да, ова е еден стил кој што се представувам во галеријата Сити Галери Скопје, каде што се представувам со еден циклус на минимализам. Моите слики се карактеризираат со една поизразена, овај, структура, се одликуваат со едноставност и едноставно имаат свој естетски карактер. Драго ми е што луѓето се повеќе кај нас ги средуваат своите домови во минималистички стил, каде што доминираат све повеќе минималистички слики. Не само минимализмот, одлични сте и во апстракцијата, во портретите, во body fine артот, во етно стилот, но кој е она што на Арсен му лежи на срце? Каде Па најповеќе, јас се представувам во вашата емисија со пет теми, пет циклуси од моето работење. Најдраго ми е едноставно циклусот етно, каде што го спојувам видливото со невидливото, односно ќе видите понатаму во емисијата, овај, тука ја гајам нашата традиција, со тоа што истовремено цел ми е да ја шириме, да ја ширам духот, да го ширам духот на православната религија. Секоја слика има своја порака. Кои се пораките од вашите дела? Генерално сум против насилството од секаков тип, особено насилството према децата и према жените. Со циклусот на портрети го истакнувам убавината и ликовите на децата, а со циклусот Body Fine Arts истакнувам убавината на жената, на женското тело, истакнувам фигурите на женското тело и сум против, особено, овај, против насилството према децата и према жените. Кои се плановите, кои се желбите на Арсен? Што предстои во наредниот период? Па, во наредниот период сум повикан да учествувам на повеќе национални ивенти, каде што ќе учествувам годинава на повеќе, ќе бидам присутен со моите креации на повеќе ивенти во повеќе градови во Западна Европа и градови во Америка. Неговите дела силно допираат со чиста емоција, но и моќна порака. Арсен вели, на луѓето им е потребна боја во сивилото на животот. Секоја слика, секое дело е единствено и уникатно. Особено ми е драг циклусот наречен Етно, каде што на свој начин го спојувам видливото и невидливото. Со овој циклус сакам да ја гајам нашите традиционални вредности, да го ширам духот на православната вера. Се користи техниката пигмент и акрил на сликарско платно. Голема инспирација во моето творештво е жената и убавината на нивното тело. Со овој циклус ги истакнувам формите на женското тело. Техниката е акрил и пигмент на платно. Овој циклус има, гледачите ќе видат дел од мојот циклус. Циклусот има повеќе од 60 мои креации. Инспириран сум со ликовите на и раздраганоста на децата. Во циклусот портрети инспирацијата ја најдов во ликовите на децата и на свој мој израз ги презентирам во моите слики. Користена е техниката пигмент и акрил на платно. Од минимализам се селиме на апстракција. Во овој простор присутен сум со мои апстрактни креации, каде што станува збор за повеќе триптиси. Триптих значи една слика во три дела со една слична тема. Околу техниката би сакал да кажам дека користам повеќе техники, тоа е пигмент и акрил на платно. Доминираат, гледачите ќе видат, доминираат топлите бои. Искрено и спонтано ни раскажа Арсен што му лежи на уметничката душа. Му посакуваме многу успех, инспирација и мотивација да создава и да сонува, но и да го живее сонот.